I zdravo i dobro ni dojdete vo едно ново издание, односно YouTube подкасти, кои што започнуваат од денес, и ние ги го секако кршиме ледот скроз. Така што јас сум Лиља, за тие што ме знаат, за тие што не ме знаат, академски сликар. И прекрасната дама, јас сум Елена Костадинова и сум современ танчер, фала ти Лиља. Со нас е нашиот драг пријател и колега. А јас сум Христијан Крстовски, дипломиран драматург, театарски и филмски, кој сега малку скршно отпадот и се бави со неговите магистерски студии по филмска и ТВ режија. Така. Значи денешниот подкаст ќе не биде како некој тема независна сцена. Е сега би било интересно да кажам за целиот процес, односно Христијан ќе каже за целиот процес кој што нели за магистерските студии е многу битен моментално, и како се надоврзе со нели со самата тема. Кастинг, искуство од самото детство, која е љубовта и дали се уште трае тоа, дали има некоја мотивација околу самата драматургија, дали ние како нели се бориме самите со себе, колку можеме да останеме на тоа поле. Е сега, од каде произлегува, дали би се нашле некогаш во театар и мислам дали би останале по театарот и дали филмот понатака, не знам, би добел во некоја друга држава или нешто така се конкретно. Па, вака, институционалниот театар е нешто што кај нас нели функционира на еден начин, сите знаеме дека е малку нели потешко, треба повеќе време за да станеш дел од истиот. Меѓутоа, од таа причина и денеска разговараме за независната сцена, особено театарската независна сцена, затоа што во последно време се повеќе и повеќе се појавуваат групи на млади луѓе кои независно тргнуваат по еден пат да ја прикажат својата визија, своите таленти, начинот на кој што нели тие се изградиле до тој момент и како тие ќе прогресираат понатаму. Почетоците, мислам, мало клише, што нели скоро и кај секој уметник кај нас тоа е една од приказните. На 10 години да станувам на сцена како дел од театар Малија Големи. На 16 години негде почнав да пишувам со 4 поставени текста, решив дека нема да отидам и да конкурирам на секторот за актерска игра на ФДУ, туку на театарска и филмска драматургија. Тоа беше шок како за мене, така и за сите околу мене, затоа што не беше очекувано. Да, он пишува нешто, па сега ги играме текстовите во оваа независна група, ама нели, што е тука? Пат за еднината, кој е вистинскиот избор. Приемниот испит помина како што треба, од тогаш навака, еве, имав неколку проекти скоро после дипломирањето, Малата принцеза од Скопје, Мамуто, тоа беа представи кои се играа на независна сцена. И можам да кажам дека иако нели цело време се збори кај нас има ставови дека уметноста не може да прогресира, дека независните уметници тешко може да се снајдат. Не се согласувам, доколку чекаме нели институционално да ни бидат дадени одредени средства, па само тогаш да направиме нешто, да, во тој случај може би. Меѓутоа, доколку постои желба и постои нели ајде да речеме една заедница која се согласува и сака да работи заедно, тогаш сметам дека независната сцена во Македонија може и да цвета во скоро време. Так. Христијан, фала ти што го сподели ова со нас. Ќе ја пуштиме сега првата песна од Луда си на мирен начин ти, љубов најде и ја уништи, боли сега секој нов ден без тебе. Немам сила да те вратам јас, место кај што не ни припагам, боли сега секој нов ден без тебе. Ти да најде ти да уништи.
И се враќаме повторно назад. Кристијан, како е да се биде, мислам, искуството тука и надвор од Македонија, конкретно? Дали имаш некој искуство кое што можеш да го споделиш со нас и што е така, например, не знам, интересно и што... Па, вака, во однос на театар, малку помалку, во однос на филм, да... Можам да кажам дека во последниве 4 години имавме со два тима со кои што работев гостување на неколку фестивали надвор од Македонија. И првиот филм кој всушност го снимив бев сам DOP, сам режисер, сам сценарист, бев сам све на филмот. А Ива Повоќ играше главната улога. Во еден ден сниман филм на една локација не однесе далеку доле на Пиргос, на фестивал кој никогаш не учествувале во Јадна Македонија. Да. Така што да, може да се, нели, да се работи независно тука, а тоа да не однесе некаде каде што не ни знаеме дека може да отидеме или дека некој нас би не пречекал и би не угостил, па нашиот филм би бил прикажан на, нели, на еден аудиториум кој вака не ни е достапен. Да. Добро, без разлика, мислам, ние имаме сигурно и помалце наместо надвор некој како да речам, односот со драматурзите е сосема поинаков и мислам дека доколку нема нешто да се покаже надвор, дека тука може би и нема да биде веќе видено. Нели? Ама да, добро е во секој случај што нешто такво си испробал и убаво како на некој начин. Нели? Мене ме интересира дали може би мотивот кога се работи за една или конкретно ваква слика како што ја прикажа, дали мотивот кон тоа да се извади ова надвор од рамките на нашата држава е доволен за тебе да направиш нешто повеќе и поразлично, или воопшто не ти е насоката на мотивот насочена кон надвор од рамките од државава и дали ти е за тука? Вака би рекол дека без разлика како, дали како драматург на одреден процес или како драмски автор на собствено дело, целта секогаш ми е да стигнеме до некој, во даден случај кога станува збор за филм, кога публиката ќе се поврзе на едно човечно емотивно ниво и јазикот нема да биде бариера. А секако тогаш би било успешно и тука, би било успешно и надвор. Мислам дека сите кон тоа стремиме прилика. Добро, ние би сакале секако да е успешно тука конкретно, пошто нели мала држава сме, каде што треба стварно да се бодриме и вистина талентите да се покажат на врвот. Меѓутоа, ето колку е можно да се види тоа и самите ние не знаеме, ама да, може на пример на ваков начин да биде виден негде и потоа кога ќе се врати да биде има таму и таму награди кои што нели. Така што тоа е супер како некоја искуство, да речам. Апсолутно. Да видиш и таму какви се како драматурзи, дали, мислам, конкретно не е само драматургија тука во прашање, ама да. Конкретно дека збориме со тебе. Кога се работи за фестивал, супер е да го поминеш искуството, по моје мислење, а како предизвик да се знаат повеќе јазици, всушност, нели, може да заклучиме дека е од обшта корист на, да речам, еден актер или драматург, нели. А може да движиме со следната песна. Може. Следна песна е Валути драма. Телефоните на тач, еден повик не е сама, па ми пара.
после бегай, губи се. Немам време за бобед, му чабе сиреш, уби се. Чува крива како рибу, значи си те луди сме. Нема начин да не запре, значи веќе губите. Влага ме у кризи, мотото ми беше само кризи. Има хаје, нема ризли, твојот тим као Дизни. Мојот тим као гризли, гризаме ти лизни. Како мали спринг и Дизни, сеја имам други мисли. Правам се за моите близки, падам саша виски. После идеме на скиски. Неам време ни за трач, неам време ни за драма. Телефоните на тач, еден повик не е сама. Па ми пара опаљач, пали гаси гломи дама. Веруј не е дама, човек веруј не е дама. Неам време ни за трач, неам време ни за драма. Телефоните на тач, еден повик не е сама. Па ми пара опаљач, пали гаси гломи дама. Веруј не е дама, човек веруј не е дама. И повторно се враќаме назад. Кристијан, кажи ми ти за конкретно сцената кај нас во Македонија. Мислам, со глед на тоа дека нели како експонирање на еден успешен драматург, нели? И исто така како ново лице на сцената, како го доживуваш? Така, една мала дегресија пред ова, доста интересно е што песната која пред малку нели заврши. Драма. Драма, он влуди, еден од авторите на самиот спот бев и јас заедно со Били. И стварно? Да, пријатни занадување е тоа што баш сега беше пуштена песната. Поздрав и до Били. Намерно или не намерно, добро испадна. Така. Не и се. Експонирање на млади драматурзи. Успешни, успехот е релативен според мене, а за млади, нели, младоста барем до негде е конкретизирана. Да. Па да речеме дека, повторно би рекол, институционално многу потешко, постојат конкурси, конкурсите не можеме да ги следиме најчесто, нели, тие и самите резултати од конкурсите се за година дена или не се излезени и знаеме дека има мало затајување во самите конкурси, па не може да се подпираме стрикно на тоа. Yeah. Доколку сака млад драматург или драмски автор да се експонира, тоа е најдобро како драматург во соработка со млад режисер или постар режисер кој сака го вклучи драматургот во процесот. Или нели само иницијативно пишување на нов текст кој би бил актуелен, кој би се бавил со општествени теми кои се интересни за местото каде што живееме и за времето каде што живееме. Не. Па на тој начин сам да се нели да се истурка на еден начин и да покрене иницијатива за да се собере екипа и неговото дело да биде поставено. А мене ме интересира како всушност се одвива еден таков конкурс, која е задачата и целата негова целта. Најчесто нели би требало тука во самите комисии на тие конкурси да бидат академски граѓани со одреден стаж, со одредено познавање, со одредено реноме, кои би можеле да проценат текстовите кои се пратени, дали се доволно обществено ангажирани, дали се актуелни, дали би биле воопшто валидни да се постават на нашата сцена. И тие конкурси се објавуваат од нашите институции. Па така, нели, доколку имаш спремен текст можеш да го аплицираш или ако е доволно голем рокот што е даден од институцијата, ти можеш да седнеш, да напишеш, па после тоа нели, да го пратиш самиот текст. Да. Па добро, во секој случај, нели. Постојат шанси, барем некакви шанси постојат. Не е дека воопшто нема. Да, затоа и постојат тие конкурси, всушност не сум го знала ова баш фино. Добро, тоа е и само како тема, например, ние ја отворивме поради тоа што како, нели, сепак успешен драматург, кој што јас искрено го знам од дете и секогаш сум навивала на тоа да бидеш она на врва да те видам до, нели, странска сцена. Мислам, се надевам секогаш да се, како, надеш така. Во мене живе. Сега Ика ќе најави една песна. Можеме да идеме со следната песна, таа е Сибир од Златкаристика. Пиште га утре.
дай ми една причина. Само я, само я, най-довзила, да я прилипам у вас единна. Пола града сборува, се додворува и прогонува. Ова сърце болува и те сонува, као солна. Заборав, заборав, паѓа дево, заборав, тамо ми е местото. Срамота, срамота, немој да га срамота, ми го еба детството. Дали си звезда што ми правиш ти? Твојта гуќа е ко лавирин. Кога сум далеко од себе то, каш, сум близко до тебе. Топ средена, твојте златки приказни ме превела. Бири ми неверна, душа ладна северна, ко си ми. Топ средена, твојте златки приказни ме превела. Северна ко Сибир. Се враќаме повторно на за, нели, на стената. Кажи ми, која е заинтересираноста на драматурзите, односно, која е заинтересираноста општо за драматургија и пишување? Поради тоа што знам дека претходно имаш пишувано и, мислам, добро, сценографија, драматургија, мислам, тие поиме мене воопшто не ми се толку јасни како на тебе, ама еве ти ќе ни кажеш како е. Така, заинтересираноста кај нас во однос на драматургија, драмско пишување, па дури нели би очекувале дека пишување сценарио за филм или телевизија ќе биде поактуелно. Да. Меѓутоа во еве на катедрите на нашите универзитети уметнички, тие се склопени, значи театарско пишување за театар, пишување за филм, заедно се под една катедра, тоа е драматургија. За разлика од еве на драмскиот факултет за уметности, кога доаѓаат луѓе да се запишат на смерот актерска игра, ти имаш за 10 места, имаш 50, 60, 50, 70 луѓе во поодминатите години, сега нешто помалку. Режија исто така доста актуелен смер, меѓутоа драматургија е смер каде што се помалку и помалку луѓе се запишуваат и покажуваат интерес. И тоа не знам на што конкретно се должи, затоа што знаеме дека во последно време сериите направија како формат бум. Ни сели од свет, ние цело време знаеме дека има актуелни серии кои се снимаат одново и одново, па еве и кај нас тоа се случуваше во последните години. Да. Меѓутоа мислам дека нема доволно голема информираност за тоа што е драматургија, што е драмско пишување, што е пишување за филм. Мојата генерација бевме тројца студенти, сите дипломиравме во рок, додека
генерацијата после мене, а тоа е актуелната генерација сега, има само еден студент. Па, искрено би ги повикал сите оние кои слушаат и кои се заинтересирани за запишување, нели, за драмско пишување, за пишување за филм, а, да ја разгледаат оваа опција, затоа што, освен што драматурзите имаат удел во старите медиуми, како што се телевизија, театар и филм, имаме нови медиуми кои бараат видеоконтент, бараат содржини кои треба да бидат курирани од некого на одредени платформи. А добро, како ни стигнуваат тие информации до нив конкретно? Па мислам дека уметностите сите тројца знаеме дека кај нас се некако и не толку актуелни меѓу нели меѓу пошироката маса не се покажува таков интерес како за одредени други. Може и мислам дека ќе стигнат тие информации до нив сами по себе, па најверојатно и не, се шегувам. Да. Секако. Мене ме интересира зошто мислиш дека тоа е најнеактуелно, да речам, во текот на муабетот, како што чув, ни ти не си баш сигурен, ама не бараме нели конкретни информации, чисто твој личен став и размислување за тоа зошто би било така. Мислам дека би требало да се преформулираат програмите кои нели се создадени во едно друго време, каде што предходно и телевизијата и филмот и театарот си беа со, нели своја уметност и сами по себе, а сега имаме нови медиуми, имаме простор, платформи, виртуелен, да, каде што може да креираме содржини за поширока публика на нови содржини. Е тука сметам дека тоа треба да се внесе во тие нели во тие програми академски за нашите драматурзи, нашите режисери да бидат спремни утре да работат на актуелни проекти кои се од светски размери, а се поврзани со нови медиуми, видео подкасти се појавуваат, нешто што е нов продукт. Да. Исто така, исто и за драматурзите и за сценаристите има еден куп нови шанси што може тие да ги зграбат доколку нив академски им се посочи дека тие можат и тоа да го работат. А што тебе повеќе те влече вака лично? Мене лично во овој период мислам дека филм најмногу, меѓутоа не можам да им одолеам на серијата. Јас бев првиот студент кој дипломираше со сценарио за серија и сметам дека форматот на серија нуди нешто што модерниот човек, кој е, еве да речеме, зависен од содржина која е континуирана, да. Серијите му ја задоволуваат таа потреба. Да. Мислам дека има, јас сум повеќе серија човек, неголи филм. Мислам дека има премногу серии веќе и дека сето огромно, да не речам, инфинити, буквално. Мислам дека треба и доста работа за тоа, континуирана работа, доста за тоа да стигне до некаков си благ успех. Со честни исклучоци, меѓутоа свесни сме колку е огромно сето тоа, нели? Абсолютно. Нема крај. Апсолутно. Нема да. Крај. Ми беше интересно да го слушнам ова што го кажа, а може да идеме со следната песна од Кирилик и од Луна Пејовска, Јас те губам.
Се враќаме назад по емисија. А, сакам да поразговараме малку за некои нови проекти или конкретно за идеите на истите, за некои снимања на кратки филмови, можеби за твојот магистерски труд. Како движи подготовката и работењето, односно мене повеќе ме интересира процесот. Нели со кој што се стигнува до главниот продукт кој што ние го гледаме како совршен и убав. Ама како трпната работа, тоа ја знае само нели позадината. Така. Може да позбориме малку за тоа. Апсолутно. А, односно на нови проекти, прилично нов и прилично свеж проект е самиот краток филм кој всушност е и, а, ајде да речеме, темелот на магистерската теза на која што работам. А, конкретно се бавам со тема која ги опфаќа, го опфаќа невербалниот говор кај актерите пред камера, односно како со волеви и неволеви реакции на истите ќе стигнеме до тоа како да се пренесе емоцијата. А за тоа да биде нели до крај надвор од концептот и од конвенциите за однесувањето што ги имаме општествено изградено во конкретно последниот филм, односно овој што треба да го снимаме овој месец, имаме коза. Да, ова јас го знам, иначе и едве чекам да, да биде момент. Повеќе мене ме интересира многу. А, да, размислував доста околу тоа како нели како можеме да стигнеме до најискрената емоција која може лицето на еден човек да ја покаже. И сватив дека нели сите секој наш однос општествен, еве ова сега тука и надвор, ние пробуваме да останеме во одредена конвенција како треба да се однесуваме, како е примерно, како не е примерно, што треба да прикажеме, што не треба да прикажеме. Меѓутоа кога имаме однос кон животинче, најчесто миленичињата по дома или некое невообичаено милениче како што е коза, да речеме. Многу психолошки пристап имаш за нешто многу смарт, ми се допаѓа. Да, па сакам да влезам малку подлабоко, не сакам да нели да биде само уште една диплома која е урамена и нешто што нели се ќе го запишеме само за, не знам, нашите родители или нашите близки да бидат горди дека сме завршиле и втор цикл студии. МР. Да, тоа е. Битна диплома да си има. Да, и сакав наистина, сакав да видам како тоа, нели, освен вербалниот начин на комуникација, невербалниот докаде може да одиме. Тука има еден куп психолози странски кои се бават со тоа, Пол Екман се бави на вистина, ако некој го нема читано, може да читне доколку го интересира. И сватив дека односот со животно кое не е домашно милениче, зашто и домашните миленичиња луѓе ги имаме научено да имаат одреден, да сваќаат, да имаат конвенција како се однесуваме ако им, и да не ги дресираме, кога да им покажеме знак, тие се однесуваат на еден или друг начин. Меѓутоа во овој случај во филмот глумицата Козата, која се вика Джолин. Како Джолин? Джолин. Е, всушност, чува на 5 години во стадо, сега е таа во супер услови, каде што се навикнуваме еден на друг. И, колко време ја чуваш, извини? Джолин ја чувам веќе 2 месеци. 2 месеци? Жива, здрава! Жива, здрава, среќна. Очекувам да. Джолин да се појави во емисија, во секој случај тоа ќе биде интересно. Да, да, да. Треба да се погрешат за храна, за нешто вода. Да. Да ја послужат. Да, и тоа е еден процес кој ми е надвор од комфорт зона дефинитивно, меѓутоа еве ги поместуваме нашите граници со секој нареден проект. Да, тоа е супер. Искрено мене многу ми се свига самата тема што мислам, да, што си ја одбрал за магистерски труд и тоа што е креативно со сама со козата. Мислам, смешно, ама тоа мислам дека ќе изгледа прекрасно. Мене ми е фасцинантно, а се смеам затоа што нешто многу по или неконвенцијално, не знам, многу. Да, да, да. Скроз. Да, идеме со песна, тоа е од Лара Иванова и Панче Касапски, Само сврти се. Темно е во мојот свет, с тебе во него. Даже не секој сон со тебе во него. Можам јас да имам кого посакам, но тебе веќе душа никога. Заврти се, не сакам да гледаш како паѓам,
kako no to ja zgodopiram. Ne sakam da znaš deka stradam, deka tonam. Ne me gledaj. Samo svrti se. Ne sakam da slušaš kako vladam. Ne me gledaj. Kaži mi. Napad pokoj što nema udeha. Zavrti se. Ne sakam da gledaš kako pagam. Kako no to ja zgodopiram. Ne sakam da znaš deka stradam, deka tonam. Се враќаме назад, после ова пила песна. Сега да поразговарам дека со Ниша. Намести го само на јас ке ти помогам. Не, не, не. Да поразговарам за дека со Ниша водно на креативноста и за работата за листа на таа, нели? Дали всъщност се прилагодуваш постоянно? Па, вака, во однос на заработка од креативност, мислам дека на сите нас ни е нешто што сакаме да го правиме. А кога веќе нели се бавиш со уметност и сакаш да живееш од тоа, секогаш наоѓаш начин како да го направиш тоа, можам да кажам дека кај нас еве постојат 1000 невработени дипломирани драмски уметници. Да. А светот, како што спомнав и предходно, веќе се, ајде да речеме, се ориентира кон создавање на содржина повеќе платформи, каде што имаш, има простор за сите. Сметам дека, еве да речеме, еден од соништата кои ги имам во однос на тоа е да се направат повеќе платформи кои ќе ги нудат услугите на нашите креативни работници. А ќе бидат глобално ориентирани. Затоа што ако, нели, ако имаме ние излевање на умствена сила и луѓето се иселуваат од тука за да најдат подобро место на живење, каде што ќе го работат тоа што сакаат, доколку земеме ние и им дадеме насока, односно ги понудиме нашите креативни работници на светот, тогаш мислам дека ќе има простор за сите и ќе има заработка за сите. Една од иницијативите која превземавме пред 2 години беше со неколку колеги кои се новинари од музичката индустрија, мултимедија уметници, да направиме платформа која ќе се бави со курирање на содржини кои не спаѓаат званично во одреден правец, да речеме. Не е арт филм, не е комерцијален проект, туку е нешто што сакале да го создадат, а ние би сакале да го курираме и да го прикажеме на светот. Сметам дека доколку една мала група може да превземе таква иницијатива и да земе и да се бави со тоа, дека институции кои веќе имаат средства
или да речеме фондови европски или ориентирани кон Западен Балкан, може да се фокусираат на тоа да направат платформи каде што нашите креативци ќе можат да нели го уновчат тоа што го знаат. Така што би рекол дека мојот сон е сите ние да имаме простор каде што би можеле да твориме, да го сакаме тоа што го правиме и да заработуваме. Да, мислам, тоа е редкост реално да заработуваш од тоа што нели го сакаш. Мислам, еве ја конкретно како умитник, да, го работам тоа што го сакам и заработувам од тоа, ама ето, може би се уште, ако сме наназад, да речем на некој начин, ама ни дека нема да има начин, односно, нема да има простор за такво нешто. Јас не се служам баш со тие дека е редкост да се заработува тоа што се сака, напротив, многу луѓе функционираат така. Мислам дека треба хардворк и посветеност за да го постигнеш оно што го сакаш, а дека не е можно, можно е, може би е редко да тука во овие услови кои што сме ние сега, нели? Ама и да, пак и тука има кај нас и успешни, така не можеме да кажеме дека... Не, добро. Но нормално дека ќе е редко, затоа што, нели, секој си работи индивидуално повеќе и... Сакам да кажам дека има луѓе што се убиваат од работа во однос на тоа и дека стигаат на некои места, ао, сакам да верувам дека работата... Не можам да живеам со тоа верување дека не е можно. Сакам да верувам дека долго има хардворк и посветеност, дека се може и тоа мене лично ми е мотив. Верувам и на многу други млади уметници за да не лидат кон напред. Не, да се дека во оваа средина, како што кажа, ти не викам дека моментално не е така, ама нели мора да има движење некоја, мора да си да го напред и со вакви размислувања мора да движиме кон напред, знаеш. Ако се помириме со тоа дека тоа е што е, како би направиле па да, ама некој очекува, тоа зборам. Да, меѓутоа веќе не сме врзани локацијски каде што сме, веќе со тој дигитален простор што го спомнавме, ние имаме шанса да бидеш виден многу подалеку и да ги видиш, значи без разлика дали ќе биде некоја сајбер платформа, дигитална платформа каде што ќе се експонираш или ти преку тие мрежи ќе достигнеш до луѓе на друг терен да ја вреднуваат твојата работа, има шанси. Мислам, да, за ајде да речеме традиционалните медиуми може би потешко. Меѓутоа мене најсмешно ми беше тоа што аплицирам овде за работа на еден куп места, не може да се најде, како видео едитор бидејќи работев подредено време, а случајно бев контактиран од рекрутмент тимот кој е еден од помалите стапки на MrBeast. И сега ти влагаш во одредена група на луѓе каде што се такмичиш. Меѓутоа ти пак ќе имаш шансата, веќе не сме ограничени локацијски. Тоа е точно. Тоа е точно. Да, во секој случај се надевам дека доста напорна работа ќе имаат луѓето кои што го сакаат тоа и дека нема се откажат. Во меѓувреме идеме со песната од Димитар Антоновски, само тоа го можеш ти. Сладко зборуваш, но брзо ти се менуваш. Толку непредвидлива, стварно ме полудуваш. Кога не ме разбираш, и само тоа го можеш ти. Денес си една, утре друга, па те мразам, па те љубам. Само тоа го можеш ти, само тоа го можеш ти. Можеш ти, само тоа го можеш ти.
kaži kako da te razberam. Ako ne mi zboruvaš, ja ne možam misli da ti čitam, ni tu da te promenam. Samo to ako možeš ti. Što nisi ista kako drugi te, što treba da se boram ja za tebe. Samo toga možeš ti, danas jedna, utra druga, pa te mrazam, pa te ljubam. Samo toga možeš ti, samo toga možeš ti, danas odiš, utra begaš, ko saka što. Кога сме веќе назад, сакам да те прашам за правење на контент за вертикални платформи и за некои филмски постулати. Така, па, вака, во однос на вертикални платформи, нешто што, еве да речем видео платформи, нешто што взима голем замав, ние памтиме дека Vine беше првото нешто, кој што уствари беше само за, нели, да се насмееме. Сега стигнавме до одредено нешто, каде што тие имаат структура, имаат содржина, има треба, нели, да размислиш каква нишка ќе фатиш и со што ќе се бавиш. И ние како група на луѓе кои се бавевме со мултимедија и филм, решивме дека ќе направиме вертикално филмче. Тоа беше со проектот Импресија. Направивме 10 минути вертикално видео кое користеше филмски јазик, меѓутоа се бавеше со еден монолог на човек кој работи на Шанг и му се исповеда и се исповеда на самата камера. Всушност ние кога ќе земеме телефонот и нас ќе ни дојде на скролање нешто во нели на фид, едноставно не ни прашуваме тоа да биде тука. Така, буквално е како да се јавуваат и да ти продаваат нешто што не си ни сакал да го нарачаш. Алгоритмот ти го донесе во видео тука. Така. Ако малку бидеме подиректни во односот, тогаш више ние имаме чувство дека овој човек во видеото ни зборува нас. Е сега, доколку вертикалните визуелни платформи еволуираат вака и имаат такав замав, тоа значи дека се повеќе и повеќе тие ќе растат. Тоа значи дека ние можеме да искористиме одредени постулати од филмот и тој сторителинг, за да ги засилиме нашиот контент на овие платформи. Па така, во последно време се бавиме со развивање на концепт како би можело да имаме послена структура и послен сторителинг за видеа кои биле пласирани со вертикален видео, нели, пристап. А тоа да не биде, нели, да не биде чудно, да не биде нешто што не е природно за самата платформа. И сметам дека тоа би можело да отвори многу врати за луѓето кои сакаат да создаваат, без разлика дали се драматурзи, режисери или само креативни луѓе кои сакаат да се бават со создавање на содржини. Да, само го спомна да Вајн, сме врати негде многу назад. Да, од каде почнало, а каде е сега стигнато? Да. Многу време поминало, а толку многу и сите го третираме на еден начин. Да. Како тоа беше навистина нешто, а платформа каде што говориме да се посмееме, а сега, абсолютно, не знам, да. Креатори на TikTok се спонзорирани од Кански фестивал да создаваат содржина. Имаат 100 милиони следбеници за буквално за креаторска содржина. Да, фацинантно, од каде до каде и да работава. Не ми текна, мислам, не ми отиде мозок од натаму, кога спомна Vines, тогаш се вратив скоро.
Ба, и мене се само ме подсети за тоа. А, мораме да се вратиме со една песна, нели? Абсолютно. Одиме со Романи од ДНК. Назад со нешто кое што, добро, без разлика на тоа како ние имаме личен став, нели, и мисла, некоја изрека која што тебе ти се допаѓа конкретно, не мора да е од наша, например, нели, од македонската страда, или како да наречам, ама ете нешто што ти се допаѓа многу и, да речам, по тоа се водиш. Не мора да се водиш. Ето, чисто да се допаѓа. Па, не, се водам. А меѓу тоа ќе парафразирам. Нема да биде конкретно квот, меѓу тоа е парафраза. А, и секако доста излично е што некој што се бави со режија кај студент Тарковски, меѓу тоа Тарковски рекол дека всушност една за еден човек, нели, една книга кога ќе прочита еден човек, тоа има едно значење. Меѓу тоа кога таа книга ќе биде прочитана, да речеме, од милион луѓе, тогаш имаш милион различни книги. Тука се поставува правото на интерпретација кај гледачот, кај слушателот, кај оној кој е сведок на уметноста. А и се водам по тоа најмногу заради тоа што најлесно е така да не зимаш при срце кога си критикуван. Да. Па нели, кој како сака така си сватил. Меѓутоа и надополнува на твојата уметност. Ти нешто создаваш и луѓето го интерпретираат на еден или друг начин. Тоа додава на тоа што ти си го дал. Сите заедно веќе ја сочинуваме таа уметност и дозволуваш другите луѓе да придонесат кон тоа што ти го креираш. Да, убаво кажам. Мислам, мене сосема ми се допадна тоа, првпат сум го слушнала.
Меѓутоа, да, интересно и доста нека што може човек да се води нешто, некоја мудра баш мисла, нели? Така. И кај нешто сака да ни кажа. Јас размислам на една многу мудра песна, што сакам да ја слушнам следно. Ја пуштиме од Пајак, Москва. Nikad ne znaje za dosta je, je crna kosalana kao Moskva je. U belu kao angeli pa gloša je. Pod koža sviri noti kao Mozart je. Ona nikad ne znaje za dosta je, je crna kosalana kao Moskva je. U belu kao angeli pa gloša je. Pod koža sviri noti kao Mozart je. A na nea zlato diamanti. Srce oko zema ali nikad ne go vrati. Ti je oči krijano u tajni. Nizini od dopir može da ti leći rani. Ej, ja hlazim za ne, ja gubam se. Zdane su pijan, nema te. Da je jedini odlek i pričina za se. Ej, ona nikad ne znaje za dosta je, je. Crna kosalana kao Moskva je. U belo kao angeli pa gloša je. Pod koža sviri noti kao Mozart je. Ona nikad ne znaje za dosta je, je. Crna kosalana kao Moskva je. U belo kao angeli pa gloša je. Pod koža sviri noti kao Mozart je. A nekta taj ne grije pa tako zumira. Se borom protiv sebe no ne se borem za nas. Zbog tebe gori plamen za ljubav sebi dala. Si trnala popatat koj na kraju nosi draga. Ja hlazim za ne, ja gubam se. Zdane su pijan, nema te. Za se, ej. Ona nikad ne znaje za dosta je, je. Crna kosalana kao Moskva je. U belo kao angeli pa gloša je. Pod koža sviri noti kao Mozart je. Ona nikad ne znaje za dosta je, je. Crna kosalana kao Moskva je. U belo kao angeli pa gloša je. Pod koža sviri noti kao Mozart je. Направиме една дискусија за мислите, како предходно, нели, да се надоврзаме на темата конкретна. Уште некоја мисла, која што онака ти остава како трак? Од сите мисли и изреки, најчесто се повикувам на некои кои се, ајде да речеме, се сметаат за клише. А сметам дека клишеата стануваат клише од причина што имало потреба да се користат. Па би рекол дека репликата целиот свет е сцена на Жак, од како што милувате, тоа е драма на Шекспир, е нешто што за сите уметници значи многу, затоа што не мотивира и не тера да може да бидеме креативни, да имаме иницијатива и да сакаме да создаваме. Ако ти сметаш дека некои места ти се ограничени и ти не смееш таму да бидеш креативната личност која што си, не смееш да создаваш, тогаш ти се кочиш себе си како... Да немаш пристап на некој начин, да немаш како пристап до тоа. Да, а колку убаво звучи кога кажеш дека целиот свет е сцена. Да, ако живееш во Америка и ако ти е Холивуд на дланка, светот не е супер во пракса, во Скопје, кој што е доста попрогресивен град, нели, во однос на цела Македонија, не знам колку функционира тоа така. Сега, уметници сме сите, ама знам каде и кога ми е местото. Во однос на тоа дека не можам да се понашам, јас барам лично, не можам да се понашам цело време као да сум во Америка и да сум Холивуд, која живеам во Македонија. И сакам да бидам малце пореална во однос на гледката дека сме тука и дека можеме да го направиме оно што можеме во овие гранки, а не да мечтаеме. Не дека не треба да мечтаеме. Дали го е тоа, но сакам да ја прикажам малце пореална слика. Барам за мене, и веќе кажам индивидуално, да не изгенерализирам да се наврадат луѓе, не имам намера. Дека немаме ништо. Ама, не имам намера во сега случај.
А дали може би се сложувате со ова што го кажав? Па, види, не може да кажеме дека не може да се смена тие работи, нели конкретно, ама со... Апсолутно дека е идеалистички да тврдиме дека е така, е, е еден идеал дека би требало да биде сцена. Меѓутоа, да, имавме, не знам, случај кај што кој сум снимал на локација кои без разлика што имаш дозвола да снимаш и нели местото е конкретна локација каде што треба да се сними нешто, имавме да речеме еден видео перформанс кој беше сниман на железничка и требаше актерката да се пресобличе тука. Мислам да се да се облече во костимот што треба да го носи. А имаше довикување од зградите кон самата актерка која требаше да изведува нешто да сними тука. Тоа сакав да го кажам. Значи апсолутно доаѓаме на моето. Не викам, ние апсолутно сме тие што треба да ги поминуваме, надминуваме, кршиме се тие граници, пошто ако ние не нели кој меѓутоа тоа треба да се направи на вкус. Вкусен начин каде што полека ќе се прифати, а не да биде тоа нели нападно и сега еде, мора апсолутно ми е да носи Америка Македонија да точно го треба да го точно тоа ми беше поентата дека пристапот треба да е апсолутно нели кон тоа каде сме ние и како може алатките во да ги искористиме во овој округ за да го добиеме тоа што го сакаме тој идеализам нели така да не биде да, точно да, да не биде нападно да не биде да биде со вкус и да би требало да размислуваме зашто забраните да зони за уметници да се забраните и како тие не би биле понатаму тоа е добар начин и алатка конкретно што може да се користи. Добра, ма не значи дека не може нели од самата држава ние да тргнеме понатак. Еве на пример два вана. Два вана изгазија реално. Може да идеме со два вана која више казат со песната Инзо. Арти мог се прати бахти битом. Се спушта као Ензо, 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 она ме уби. Ензо, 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 па го вози као Stressov, mucho dinero Skinny, Kenzo, easy, Renzo Smoke weed, high C, grrr, icy Fendi, Prada, Gucci, Nikes На не продай тен чоколада, права мексикана е А тука галама, он джебо 2 грама, носи лепи го караме На уво ми кажува сака дуел, знае у градов сум само до 5 Дечко и рапер бил сака дуел, супер е се, викам ти треси Треси, горе-доле ко бензо доле-доле, спушти доле ко Ензо Дойди ми рендом, бебо Ајде, врати ми темпо Се спушта као Ензо, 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 Ензо Она ме уби Ензов, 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 Ензов Па го вози као Ензо, стресо, мучо динеро I see, grrr, I see, Fendi, Prada, Gucci, Nike's Она ме гани на грефа, ја мора да пробам Ако ми даде, ја нема да сопрам Крвави пари и браке на софра Enzo Ferrari, за нив сум господа Тоа е флеш На врат ми е тозла Ключеви би мери, патик и Джордан Пребрзо живеам, скупо ме кошта Немаме лимит, ла вида лока Пробам, родам, плант и волам Таман, таман, там, бендова Brr. Она гола Се губи ме, љуби кој икона Oh my, празнам стор So high, она дива прави шо Ten latina mi amor, Dior Se spušta kao Enzo, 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 Enzo Ona me ubi Enzo, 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 Enzo Pa go vozi kao Enzo, stresov, mucho dinero Skinny, Kenzo, easy, Enzo Smoke weed, high C, grrr I see Fendi, Prada, Gucci, Nike's. Повторно смена. Камирите се во нас.
Кажи ми, Христијан, како би биле признаени и видени на друг начин, а да не е, например, од емисија или конкретно школување, самите таленти, како би биле признаени? Мислам, како би можели ние да ги видиме некои личности кои што, ете, имаш талент, никогаш не си се појавил, са, не да речем за дома конкретно, нели, ама, да не е преко емисија, ете и школување, како што, нели, ти си. Да, вака, да речеме дека емисиите, школувањето, факултетите, се дел од системи кои се веќе изградени и тоа е еден начин, нели, да се презентира еден уметник. Меѓутоа, сметам дека сега веќе, повторно ке речам, со дигиталниот простор што е отворен и комуникацијата што е дозволена, самите луѓе можат да гледаат каде има повик, каде има конкурс, каде има курс за нешто и како тие би можеле да ги покажат, да ги доусовршат нивните способности. Да, си ни е дадено што се вика. Или едноставно, сега работата со тоа е што веќе и кога е многу, па е премногу. Ти гледаш дека имаш еден куп конкурси, кастинзи, курсеви, ти не знаеш што е валидно, што не е. Од таа страна, признаен, тогаш би требало да се запрашаш самиот уметник како би сакал да биде признаен институционално, тогаш би морало нели да заврши одреден факултет, да биде академски образован. Меѓутоа, доколку сака да биде уметник кој покрај неговата работа што работи тековно, создава на страна, па тие работи ги пушта на конкурси кои не се необходно пуштени само за професионалци со одредена диплома, тогаш мислам дека тој човек би можел нели да се експонира. И сметам дека само волјата и желбата да го сфатиме сериозно тоа што го создаваме е првиот чекор кон тоа да бидеме презентирани како уметници. Зошто ти мора првиот да бидеш што ќе кажеш без разлика што јас академски не сум се образувал за ова, мене ова не ми е хоби, ова ми е втора работа. Да. И ќе го работам сериозно, ќе пробам да се нели да се образувам, да се надоградам доволно за моите дела да бидат доволно сериозни и доволно добри за да бидат прикажани на одредени независни конкурси. Да. Да, ама во секој случај дали мислиш дека е битно на пример конкретно теоријата дали е потребна за да си нели како автор? Дали е битна теоријата конкретно за такви нешто? Да речеме дека според мене историја на нели на правци, тоа би било дури некојаш одвишок за некои уметници, заради тоа што има луѓе што едноставно не може да седне и да набуба цела историја, едноставно го влечат едни правци или други правци. Се бави со различно, е различно е, мислам да можеш да преземеш нешто конкретно и да ти остане како трага, ама за историјата конкретно назад не, ама нешто што како правец им дава докаде треба да одат. Може да препознаеш стил или правец нели на нешто што ти се допаѓа таму. Па да го земеш тоа и да го адаптираш на модерната сцена, па да го примениш како твое. Ја мислам дека е многу важно да се знае историјата заради тоа што ако знаеш од каде доаѓаш, знаеш каде си сега и што сакаш да промениш, каде сакаш да стигнеш. А тоа што малце го збори до моментов, бо кажа, некој стил да го влече повеќе или не. Нели, се работи за стил или за вкус, да речам, може така се кажа? Така, да. Нели? Стил или вкус да го влече нешто, а во однос на школување, историјатот, мислам, според мене дека е... Може би не е клучен, ама дека е доста важен. Да, меѓутоа сакам да кажам дека, нели, во однос на школувањето, за повеќето уметници тоа е валидно, да. И изучувањето на историјата на конкретната уметност им помага тие да бидат способни во справувањето со следните проблеми, општествениот контекст кога ќе го запазат тогаш, што се случувало, па како произлегле тие правци и како сега со овој општествен систем, каков правец овдека би можел да се роди. Да, за мнозинството да, меѓутоа сметам дека често се случува да имаме мрзливи уметници кои се многу добри. Да не сакаат да бубаат, да не сакаат да бубаат, да. Така што сметам дека и вака и така може да функционира, се е до природата на човекот и кон што е посклон, нели, самиот уметник. Кога веќе збориме за учење бубања, да пуштаме на песна од Магдалина и на Цветковска, учам од најдобриот. Thank you.
Учам од најдобриот кога плачам и во сон. Учам од тебе, учам од тебе. Сега преку ног имам срце студено. Учам од тебе, учам од тебе. Знам дека не ти кажа все. Чекав сам да откриеш. Тивко плаче по тебе. Но и ти не ми кажа се. Во себе многу чуваше. Затоа ќе закае ме. Кога знам дека не ти требам. А знам дека не ти требам. Тоа не ми дава мир. Тоа не ми дава мир. Како в мене не ми треба. Ти мене не ми требаш, ке те оставам на мир, ке те оставам на мир. Учам од најдобриот, кога плачам и во сон. Учам од тебе, учам од тебе. Враќаме назад, ова е една од моите поомилени песнички. И доста стара. Да, доста стара, меѓутоа наша си ја сакаме и си ја поштоваме. А, дали може да поразговараме на темата на ChatGPT и колко е тоа AI закана за, нели, за драмските автори и за сценаристите, што мислиш? А, вака, го размислувавме тоа долго време и дискутираме со многу луѓе. Што дел се загрижени, дел не се. Сметам дека доколку не го храниме, нема да може да биде закана, од причина што самиот AI учи одредени работи, кои потоа ти ги презентира како продукт назад. И колку повеќе ние му бараме да ни помогне со тоа што даваме наш импут, нашиот импут ќе ни биде вратен како нешто негово. Во смисла на доколку сега ти му пишеш на ChatGPT да ти напише сценарио или драмски текст, може да ти напише некоја сцена што ќе биде толку генерична, толку
нечовечна, толку вештачка, што никој не би сакал ни да ја погледне, не би сакал ни да игра. Мислам дека и сосем различно го кажа, например, ChatGPT, реално може да ти направи, нели? Ама дали ќе биде баш како човек што може емоција да внесе во тоа, мислам дека сосем онаква фабричко-компјутерски, да речем на некој начин. Дали се работи за емоцијата? Ја мислам дека доста страшно целото тоа што го направи, дека многу работи, може ги снима благодарение на тоа. Искрено мислам дека нема да се дозволи благодарение тоа, да отиде понапред заради тоа што нели се работи за гигантски корпорации кои што нели не им одговара тоа се случи. Апсолутно. Не мора значи дека нели е закана за нас лично да е напредок, ама мислам дека тоа ќе се ограничи многу, бидејќи вака премногу може премногу да е на дофат. Да, може да служи како алатка за некои точно, луѓе или точно за одредени организации. Може би да, повеќе за организации или некои корпорации отколку да биде на дофат на секојдневниот народ, као апсолутно, тестови да цели се решаваат. Да, да, да. Не знам зашо книги пишуваат, но ја апсолутно точно. Да. Нема книга да постои, мислам дека. Добро, ма еве, например. Са грубо кажано, натаму може да отида, не. Добро, ние ќе се трудиме да не биде тоа така и мислам, джабе од трудот. Без разлика, има една песна која што многу, многу, многу ја сакам. Е, кај многу ја сака. Да. Чи ја изнаслушавме цела недела и мислам дека треба да ја пуштиме тоа Таско и Малена Сафир. Сто пати рани, рани, рани ме, но не ми брани, јас да љубам не. Тонеш во лаги, бар еднаш признај се, солза на образ како плав сафире. Меѓу нас, нешто има меѓу нас, дури бара спас, веќе немам тука глас, тука стоиш пак. Кој седен као мраз, дури гледаш како Адам, а за се сум крив баш јас. Кој од нас ки ни суди, а ти кажи ми вреди ли што ме губиш. Оваа душа ранета што ти ја уби, дури те оставам во раце други. Дали, дали, но килана постела е пак, веќе до мене не си, а ми фалиш во целиот мрак. Кажи дали, дали, друг те љуби, сега ме стојас, и дали на негови гради заспиваш. Сто пати рани, рани, рани ме, но не ми брани, јас да љубам не. Тонеш во лаги, бар еднаш признај се, солза на образ како плав сафире. Сто пати рани, рани, рани ме, но не ми брани, јас да љубам не. Дека крај е правец, лутам, а немам каде надеш. Ти ја зимаш цела надеж, крадеш, крадеш, да подел од мене крадеш. Кој од нас ки ни суди, а ти кажи ми вреди ли што ме губиш. Оваа душа ранета што ти ја уби, дури те оставам во раце други. Дали, дали, но килана постела е пак, веќе до мене не си, а ми фалиш во целиот мрак. Кажи дали, дали, друг те љуби, сега ме стојас, и дали на негови гради заспиваш. Сто пати рани, рани, рани ме, но не ми брани, јас да љубам не. Тонеш во лаги, бар еднаш признај се, солза на образ како плав сафире. Баш вчера ја спомнавме писнава со Таско, дека стварно го достигнува врвот и дека е многу прекрасна и пријатна за слушање. И девојката која што искрено прв пат ја видов, ама сосема ги фасцинира сите гледачи. Предходно, пред да почнеме, го слушнавме Матеј Фолц и мислам дека сакаш нешто, треба нешто да ни кажеш во врска со тоа, поради, нели, као
знам дека нешто има... да не изненадам. Да. Така. Да, па во однос на нели ме прашавте претходно со што се бавам и бега филм, театар, телевизија, навака натака. А исто така се бавам и со видеомонтажа спомна, па во последно време и со сценографија. Па песната на Матеј која излегува утре, а се вика Добро ти стои, има една многу добра винтиџ сова, а која всушност виновник за истата сум јас заедно со Матеј. А сценографијата, да, помогна при правење на сценографијата, затоа што многу ми свиеше самиот концепт на спотот кој го направи Ангела. Так. Па сакавме да направиме нешто што е невидено и ете, може да, да погледне... Е, два чекаме да го видиме и да биде видено утре. Така? Така. А, супер ова информација што сподели. Ке направим една реклама. Да, ќе ја гледам утре. А, дидаме со последната песна за денеска од Йосиф Fashion Week. За волања, како да возам Тесла. Она се понаша исто ко да сме у Тесла. Звони телефонја, повико го преспа. Фразни апартмани сите најста деса. Прија добар вајб, она не ги дае трезна. Знаем од тим, сега ти има полна кеса. Поседим се осеќа ко да сум си на звезда. Кога прашува за мене, ја баш ништо не знам. Ај ми амор, Fashion Week добро ти стои. Ај ми амор, на пенхаус везите ги рој. Ај ми амор, Fashion Week добро ти стои. Шанел. Враќам таму ја. Сум прехури, има плекбуди, а карактерот е ладен као мраз. Едва на чесури, бркам шеснули, значи за ние на време немам јас. Ей, беби, денсо ми, денсо ми, кото ни дупли што па после иде газ. Пасови, бебе, кај со нив, се што ке помислиш ти добиваш кај нас. Living la vida loca, living la vida loca. Vida loca, da loca, da loca, da loca. Ai, chamavi, só que vi que não virai. Ai, chamavi, mamo doma nesse um par. Ai, chamavi, e a dofcheira perfumará. Ai, chamavi, nessa vra que amtamo já. Оваа песна беше послана за денеска, а како што прочитав преска на Urban FM, ледот ќе го скршат Лија и Јелена со нивниот лайв подкаст во точно 18 часот, часот, ледот е скршен, а ќе има послана сушта два подкасти кои има време, се надам дека ќе ги ислуша, како за прв пат болеше малце, како инекција. Ама ништо страшно. Малце страшно, ама ќе биде подобро. А, фала ти многу што дојде слушна. Ти благодарам. Доста информации слушнавме што се корисни за сценава тука. Да, може би на некој начин не биле интересни, ама ете, например, за магистерскиот труд, за да, доста нешта... информации корисни, нели, како што кажав. Да. За денеска ќе биде толку, се одјавуваме и се гледаме во наредна емисија, па ти што имаш. Ви благодарам. Да, се гледам.